Спортската сала во Основното училиште Никола Карев во Кочани е целосно завршена. Опремата е донесена и монтирана, а нејзиното свечено предавање во употреба е закажано за во среда. Салата ќе биде повеќенаменска и во целост ќе ги задоволи потребите на учениците од ова кочанско основно училиште. Ова на денешната пресконференција ни го изјави директорот Владо Андов, додавајќи: Свеченото отварање ќе биде во среда. Значи, во делот на сатницата накнадно ќе бидат заинтересираните сите гости, добронамерници кои сакат да учествуваат на овој завршен чин. Ќе се случуваат два дела. Значи, едниот дел ќе биде камен темелник во Основното училиште Крсте Петков Мисирков во Оризари и по ставањето на камен темелникот, сите гости на повисоко ниво, значи од Владата на Република Македонија, ќе дојдат во училишната сала во Основното училиште Никола Карев и на еден свечен начин ќе бидеме удостоени и ќе биде отворена званично училишната спортска сала. Инаку и во општина Зрновци целосно е завршена спортската сала, која ќе работи во состав на училиштето Син.